Реализирани низа проекти во Обштина Јегуновци изминатава 2016 година. Целосно завршена спортска сала во Основното училиште Шемшово, повеќе наменски игралишта во повеќето населени места во Обштината, реконструкција на основните училишта, како и голем број на инфраструктурни зафати. Ова се само дел од реализираните проекти со цел создавање подобри услови за живот на граѓаните на оваа општина, изјави градоначалникот Тони Коцески. Изградена е нова детска градинка во населено место Јегуновци. Средства обезбедени од владата на Република Македонија и општина Јегуновци. Изградена е нова полициска станица во населено место Јегуновци. Средства обезбедени од владата на Република Македонија и општина Јегуновци. Изграден е нов 110 киловолтен далновод од Скопје до Јегуновци. Средства обезбедени од МЕПСО, влада на Република Македонија и логистика обезбедена од општина Јегуновци. Изградена е улица со бекатан плочки до манастирот Свети Ѓорѓија во село Туденце во должина од 1 километар. Средства обезбедени од Агенција за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој и општина Јегуновци. Изградени се детски игралишта во населените места Јегуновце, Подбриџе и Рогачево. Средства обезбедени од општина Јегуновци. Изградени се улици со бекатон плочки во повеќе населени места од општина Јегуновци. Средства обезбедени од буџетот на општина Јегуновци. Изграден е нов водоснабдителен систем во село Горно Раши. Средства обезбедени од општина Јегуновци и местна заедница Горно Раши. И во новата 2017 година планирани се нови инфраструктурни зафати, изградба на локални и регионални патишта во повеќе населени места во општина Јегуновце. Изградба на локални патишта со бекатон плочки во повеќе населени места од општината, средства обезбедени од буџетот на општина Јегуновце. Изградба на мини индустријска зона во населено место Подбреже, средства обезбедени од буџетот на општина Јегуновце. Изградба на фекална канализација во населено место Жилче до населено место Шемшово во должина од 1 километар, средства обезбедени од владата на Република Македонија и општина Јегуновце. Изградба на нова училишна спортска сала во Александар Заковски и Јегуновци, средства обезбедени од владата на Република Македонија и општина Јегуновци. Изработка на нови урбанистички планови за повеќе населени места од општината, средства обезбедени од буџетот на општина Јегуновци. Проектите кои се реализираат се согласно предвидената програма од локалните избори во 2013 година, која е произлезена од идеи на граѓаните на општина Јегуновце, вели градоначалникот Коцески.